Движењето Знам денес ја одржа првата пресконференција од која испрати јавно предупредување дека националистички провокации нема да толерира. Знам ќе биде гарантот дека никогаш повеќе нема да може никој да го уценува со непристојни предлози поголемиот партнер во власта, односно владата, и кои што ќе одат на штета на македонските национални и државни интереси. Знам ќе биде коректив во владата и, како во случајот со заклетвата на претседателот на собранието, ќе реагира и во сите други случаи кога ќе има нарушување на одредбите на Законот за употреба на јазиците и знамињата на етничките заедници. Повод за ова е употребата и експонирањето на албанското знаме на координативен коалициски состанок од страна на албанскиот владин партнер ВЛЕН. Она што ние сакаме да го потенцираме е начинот на кој што се прави тоа. Значи, во јавноста се создаде перцепција од тој настан, значи, не го спориме дека може да има координација на министри, на политичари и во владата, и во собранието, и на сите други места, меѓутоа да не се свати како провокација. И затоа овие се процеси на кои што движењето Знам ќе укажува во рамките на коалицијата, владината коалиција. Децидно, дали Знам ќе ја напушти владата во идентичен случај? Кратко, само и јасно, дали доколку ова се повтори, ќе излезете од влада? Овие се процеси и ќе бидат иницирани во рамките на владината коалиција. Претходно, можност за напуштање на владата при евентуално нов ваков националистички инцидент во телевизиска емисија најави претседателот Максим Димитриевски.